Забележна е тенденција за извесно влошување на состојбата во Јужна Србија, што може да има негативна рефлексија врз стабилноста на нашата држава. Постојат вооружени униформирани припадници на нелегални групи во определен дел од пограничниот појас меѓу Република Македонија и Сојузна Република Југославија во делот со Косово, чие присуство може да предизвика сериозни инциденти и загрозување на стабилноста и безбедноста на Република Македонија. 2001-та е година која оваа генерација македонски граѓани долго ќе ја памети. Тоа е година кога злобниот дух на војната, мирисот на барутот и човечкото страдање го почувствувавме директно врз нас. Спомените за 2001-та секогаш се проследени со студени морници и едно реално и сурово сознание за ужасите на војната. Благословена еси живущевни. Викуваме со беспочетно животот со пресветиот и благ и животворен Твој Дух, сега, секогаш и во веци. Смената на режимот на Милошевиќ во Србија, како и победата на умерениот Ибрахим Ругова на локалните избори во Косово во 2000-та, требаше да го означи периодот на стабилизирање на Балканот. This is the time in the Balkans where decisions should be taken by the ballot box and not by the bomb or by the bullet. Континуираните напади на албанските герилци на југот на Србија, несогласувањата помеѓу самите албански партии во Косово и навестувањата на Црна Гора за организирање референдум за независност беа доволна причина за загриженост за регионалната стабилност. Крајно невнимателно беше од политичките структури тоа да го потценат, а тоа се гледаше од авион, дека после Кумановскиот договор УЧК структурите се слободни и тие можат да притиснат за промена на или подобра позиција или, условно кажеме, помош на позициите на македонските Албанци во Македонија. На самиот почеток на 2001-та, сите проценки укажуваа дека најголемата опасност за безбедноста на Македонија, всушност, доаѓаше од можноста нападите на албанските милитантни групи да се прелеат од Косово на македонска територија. Постои една димензија која е врзана помеѓу косовскиот и македонскиот конфликт 99-2001. Македонските Албанци почувствуваа дека во тој момент со косовската војна или војната за Косово 99-та се води битка практично за сеалбанската кауза во регионот. Рано изутрина, околу 2 часот по полноќ, нападната полициската станица во село Теарце на десетина километри од Тетово. Биланс од нападот: еден загинат полицаец, еден потешко повреден и двајца полесно повредени. Одговорноста за нападите ја презеде Ослободителната национална армија, ОНА. Во тоа време, ретко кој веруваше дека ОНА ќе стане фактор кој ќе ги диктира внатрешно-политичките процеси во Македонија. Они тргнаа во војната многу тврдо, со расистички и фашистички соопштенија во комуникеата. Дека со Словени нема да живеат на иста територија, дека се тоа албански територии, дека тука мора да се изврши етничко чистење во основа. Chaque fois que des forces slaves viendront ici, elles subiront le même sort. Leurs véhicules seront détruits, les Macédoniens tués. Ça, c'est notre territoire, ça a toujours été et ça restera notre territoire où pourront prospérer nos enfants, nos frères et nos parents. На 16 февруари, македонската јавност можеше да се увери дека селото Танушевци на македонско-косовската граница го контролираат албански вооружени групи. Истиот ден започнаа судирите меѓу припадниците на македонските безбедносни сили и ОНА. Танушевци стана тест за подготвеноста на владата и на македонското општество да одговори на новите предизвици. Ги осудуваме насилствата и мислиме дека само политичките методи ги водат албанците кон решавање на нивните проблеми. Како оценувате, дали таа територија е окупирана? Па јас и конкретни информации за метри, милиметри немам, но ако се зборува за инцидент, значи дека имаме проблеми тука. Конфликт отпочна на еден специфичен начин со појава на некои изолирани групи, на некои места и така натаму. Многу е тешко да изведувате борбени акции во услови на недефиниран противник. Имате ли контакти со политичарите од Косово и како го коментираат тие тоа? Да, имаме контакти. Јас мислам дека вие и самите слушнавте во последно време дека сите политички субјекти на албанците во Косово се дистанцира и ги осудува ваквите начини на дејствување. Веќе се појавуваат целулите на ОНА низ разни подрачја, почнувајќи од Танушевци и целиот Карадак, па потоа и низ Шара. Почна со мал инцидент во Тануше, па во Накале. Ја мислам дека и после таа фаза да му сериозно пристапеа нашите политичари на целиот проблем, можеше да се исконтролира и да се смири. За жал, веднаш се поставија на две различни страни, почнаа да се пропукуваат, тоа го направија и медиумите, и граѓаните, и интелектуалците и заврши во конфликт. Меѓународните институции, врз основ на домашните анализи, извештаи кои се дава од теренот, многу бргу дадоа сопствени видувања, мислења и заклучоци кои јас би сакал да истакнам. Веќе на 16 март во 2001 година, германскиот министер за надворешни работи Јошка Фишер ги користеше термините употреба на насилство, сила, екстремизам и тероризам. Тие настани, поготово загинувањето на еден припадник на ОНА во Танушевци, веќе ја најави фронталниот конфликт помеѓу безбедносните сили на Република Македонија и припадниците на ОНА. Во македонските медиуми и официјалната политичка реторика, ОНА беше именувана како терористичка организација, додека пак припадниците на ОНА се декларираа себеси како борци за албанската кауза. Некогашниот американски амбасадор, мој инаку близок пријател и сосед, Кристофер Хил, кој направи навистина блескава кариера во американскиот State Department, кога се видовме прв пат да се чуеме што е ова што се случува, рече дека се видел со некои луѓе на УЧК на Косово и наши. И буквално рече вака, вика, таму има романтично заблудени луѓе кои бараат некои работи од минатото. Има, вика, незадоволни војници од корпусот, некогашната УЧК, Корпусот за заштита на Косово, мобилизирани и принудени албанци, значи за пари, и вика една група на збунети луѓе. Договорот за демаркација на границата официјално беше потпишан на 23 февруари во Скопје. Меѓутоа, неговата ратификација во парламентот на 1 март, како и состојбите во Танушевци, предизвикаа нови политички превирања. ПДП е против овој договор од следните причини. Овој договор се склучува по една по нас спорна постапка, по нас неприлагодно време за склучување и со погрешен субјект. Вие знаете дека на границата помеѓу Македонија и Косово не вее српското знаме, односно на тоа што остана Југославија, дека таму ни де факто ни де јуре Југославија нема власт. Политички несредената ситуација покажа дека тешко ќе биде постигнат политички консензус и национално единство околу справувањето со она. 2001 претставува круна на незадоволството на граѓаните Албанци и одредени структури, кои дојдоа до заклучок дека сепак преку инструменти на политичкиот систем, преку дијалогот, институциите на системот не може да се направи некој поголем преокрет, некоја позначајна промена во Македонија. И тие луѓе беа убедени дека мора во оваа фаза да се направи нешто повеќе. Професионалци кои од Босна преку Косово и Јужна Србија се ќе завршат овдека. И сега, знаете што, они никого тамо не победиле, сега треба нас да не победат? Не, тоа нема шанси. Тоа нема шанси. Мислам дека стои сѐ во рацете на владата сѐ уште. Па, самиот Совет за безбедност е вечерва свикан со таа тема, нели, за да ја оцениме безбедносната состојба во нашата држава, посебно, нели, со посебен акцент на состојбата на нарушувањето на границите на Република Македонија во одредени сегменти. Свесни, значи, за таа сериозност и за одговорноста која што ни припаѓа, ќе остваруваме од овој момент натаму целосно легитимна комуникација со претседателот на Републиката Борис Трајковски. Политичките поделби во Македонија, како и неадекватниот и неефективен ангажман на трупите на НАТО на границата, одеа во прилог на албанските герилци. Македонската влада имаше вербална поддршка од НАТО и од западните земји за заземениот цврст став за заштита на територијалниот интегритет и суверенитет, но таа истовремено беше советувана да не прибегнува кон преголема сила. I believe Mr. Haekkerup will encourage the president not to take a large-scale action due to the fact it could destabilize the area, and also due to the fact that we have no confirmation that this conflict is emanating from Kosovo. Имено ако признаат дека се работи за агресија од Косово према Македонија, треба да падне во вода целата политика на меѓународната заедница на Косово во последните две години и интервенцијата на НАТО во Косово треба да добие сосема друга димензија. Нема ни една безбедна граница која е чувана само од една страна. Во моментов нашата граница е токму таква, или барем на одредени делови е таква, што е доста умешно исползувано од припадниците кои се вклучени во вакви терористички акции, ако и максимално добро го познаваат теренот. Не може да се надмине 2001 ако вие објективно не пристапите на 2001. Вие уште имате мислење тука дека тоа беше инвазија или агресија од друга држава. Дали имало државјани на други држави кои учествувале, можно е. Но агресија од друга држава не се смирува со внатрешен мировен документ. Ваквата состојба беше искористена од она кон практикување стратегија за зголемување на тензиите, во очекување дека со тоа ќе ја зголемат поддршката од локалното население, што на крајот би довело и до мешање на Западот како медијатор меѓу спротивставените страни. There is no intention to fight the buildings and to wounded the civilians, but the only goal is how military and to be isolated the terrorist presence on the ground. Со зголемување на интензитетот на судирите кај Танушевци, кои на 4 март доведоа до три жртви во редовите на македонската армија при нагазување на мина, на површина изби сета сериозност на состојбите. Dans cette région montagneuse du nord de la Macédoine, frontalière avec le Kosovo, nous avons rencontré des combattants de cette guérilla albanaise dont l'apparition ici inquiète tant la communauté internationale. Ils portent des écussons qui rappellent ceux des indépendantistes du Kosovo et veulent nous présenter ce qu'ils considèrent comme un trophée de guerre. Et ça, c'est la voiture de la police que les combattants du UCK qui sont ici en Macédoine ont détruit il y a à peu près deux jours dans une embuscade. C'était l'un des véhicules d'un convoi qui devait installer sur la frontière des patrouilles de police mixtes albanaises et macédoniennes. Ние сите имаме одговорност во Македонија, меѓутоа Европа има големата одговорност и мора да донеси Без претерување, секоја минута од овој момент натаму е многу битна за стабилноста на Европа. Recent activities by Albanian extremists along the border between Kosovo and former Yugoslav Republic of Macedonia are exactly opposite what everyone is trying to accomplish in that region. Македонската влада ја затвори границата со Косово и побара од НАТО итно воспоставување на тампон зона на другата страна од границата. On March 4th of this year, three soldiers of the Macedonian army were killed. The extremists have not put forth their demands, their requests. They are consciously holding the local Albanian population as a hostage, and in view of the fact that the border belt with Kosovo is inhabited mostly by ethnic Albanians, also the inter-ethnic relations in my country. We're increasing the military presence of KFOR in the border area. There will be more troops, more patrols and more activity to restrict the use of Kosovo as a reinforcement area for those who are causing the trouble and the tension in the northern part of the former Yugoslav Republic of Macedonia. Трупите на Соединетите Американски Држави во состав на КФОР, во координација со македонските безбедносни сили, дејствуваа заеднички против вооружената група на македонско-косовската граница. Очекувањата беа дека со ваквите мерки ќе се оневозможат натамошните акции на албанските милитантни групи и нивните преминувања преку границата. Меѓутоа, ваквите чекори предизвикаа спротивен ефект. Уште вечерта на 8 март беше пресретнат конвој на македонската полиција, кој требаше да оствари контакти со локалното население во селото Прест, при што загина еден полицаец. Ниту една стапка од македонската територија нема да биде отстапена на екстремизмот и тероризмот. Сите дипломатски и политички напори одат во тој правец. Ние мораме пред било какво расправање со нив, разговор со нив, да победиме. Ако не можеме сами, со помош на соседите. Состојбите во Македонија разбирливо не ги оставија рамнодушни и соседните земји. Извършен бе опит за прехвърляне на характерните за Косово проблеми на територията на Република Македония. Когато е ставало въпрос за Македония, винаги са подхождали емоционално. The international community will not allow those democratic institutions here to be undermined by a bunch of murderous thugs in the mountains to the north. Кога дојде Џорџ Робертсон овде, кога се видовме, тој рече: „Луѓе, завршете со нив со полициски средства, тие се криминалци.“ На англиски рече „thugs“. Најчесто нападите од екстремистите беа долж косовската граница. Тие напаѓаа на начин кој беше многу сличен на нападите во Косово во 1997 и 1998 година. Освојуваа село по село и така ја ширеа територијата. Водачите на АНА, вклучувајќи го Али Ахмети и Фазли Велиу, по потекло од Западна Македонија, изјавуваа дека имаат илјадници вооружени борци под нивна команда. Претседателот на САД, Џорџ Буш, во првата изјава за конфликтот изрази поддршка на македонската влада во напорите за справување со малата група на екстремисти. Советот за безбедност на Обединетите нации усвои резолуција со која остро го осуди насилството на екстремистите на Балканот. Рускиот претседател Владимир Путин преку министерот за надворешни работи Игор Иванов, кој го посети Скопје, порача дека за регулирање на конфликтот во Македонија се потребни решителни мерки од меѓународната заедница. Рускиот министер за одбрана Игор Сергеев на 23 март отворено понуди воена помош за Македонија, нагласувајќи дека Москва не може да остане настрана од тоа што се случува на Балканот. Под мотото „Стоп на македонскиот државен тероризам врз Албанците“, на плоштадот во Тетово се одржа протестен митинг организиран од неколку граѓански организации. Во името на Сојузот на албанската жена, Муќереме Руси истакна дека борците од Танушевци никој не може да ги нарече терористи, туку, како што рече таа, тоа се борци за правда на Албанците во Македонија. Ваквата состојба во земјата е поради тоа што досега ништо не е сторено за правата на Албанците во Македонија, истакна Руси. Ако има неправда за Албанците во Македонија, јас тоа тогаш го поставував јавно. тогаш дај да го смениме министерот за правда кој е Албанец со друг кој можеби ќе донесе реформи. Ако имаме проблеми во економијата, значи, економска сегрегација, економски апартхејд, па дајте да го смениме министерот за економија, кој беше Албанец, кој патем речено не внесе во Светската трговска организација по конфликтот. А ако е проблем на локално ниво, неостварување на непосредните права на граѓаните, па дајте да го смениме министерот за локална самоуправа, тој беше исто така Албанец. И да не ги набројувам вице-премиерите Албанци и така натаму. Така што, кога ќе го погледнете од денешен аспект, кога правиме рекапитулација на тие 20 години, целиот конфликт, ќе видите дека како и многу феномени во Македонија, тој е апсурден. Elita politike nuk nxori mësimet dhe të mos bëhen gabimet e perandorisë së madhe apo të perandorit Millosheviq dhe nuk i trajtoi fare hallet, kërkesat e qytetarëve të vet në këtë situatë, kërkesat e shqiptarëve. Unë disa herë kam theksuar, po ata kërkesa që kishin shqiptarët në ish Jugosllavi, po ata kërkesa vazhduan edhe me themelimin e shtetit të ri, shkollimin, gjuhën, traditën, kulturën, barazinë, të jetojnë lirë, të barabartë me të gjithë të tjerët në shtetin e vet. Mirëpo kjo nuk ndodhi dhe të gjitha kërkesat u shtypën o me burgosje, o me vrasje, me dhunë nga ana e policisë. Do të thotë që në qoftë se elitat politike, edhe ish Jugosllavisë, po edhe Republikës së Maqedonisë, po të trajtonin me mençuri të gjitha problemet dhe po të nxirrnin mësime nga e kaluara, së paku është mendimi im që nuk do të kishte ndodh as shpërbërja e Jugosllavisë, por as edhe lufta e vitit 2001. На 14 март, истрелите и детонациите на Тетовското Кале, како и во околните села на Шар Планина, ја навестија жестоката пресметка. На 17 март, Армијата на Република Македонија беше ангажирана во Тетово. Хеликоптер Ми-17 на македонската армија се урна на Попова Шапка, при што загина Драганчо Илиевски, а од останатите 11 патници, пет беа потешко и шест полесно повредени. На 24 март, првите два хеликоптера Ми-24Б и четирите хеликоптери Ми-8МТ стигнаа од Украина. Истиот месец, од Грција беа набавени два хеликоптера Бел УХ-9, кои пред набавката беа активно користени од првата грчка воздухопловна бригада. Пилотите кои требаше да ги управуваат имаа 20-дневен тренинг во Стефани Викон. Иако сега често се кажува дека македонската армија немаше доволно искусни пилоти и техничка поддршка за новата опрема, фактите се сосема други. Во тој период најмалку 55 пилоти, кои иако немаа доволно часови летање од 90-тата до 2001-та, беа искусни пилоти кои само со дводневни краш курсеви во Украина беа спремни да ја користат новата опрема. Освен првите денови, кога со Ми-24 летаа и украински инструктори, во понатамошните месеци тие исклучиво беа летани од македонски пилоти. Некаде пред 12 часот на ова место, кое се наоѓа во близина на Тетовскиот стадион, во Сузуки Марути, при претрес од нашите безбедносни сили, две лица се обиделе да фрлат бомба кашикара врз пункт на нашите безбедносни сили. Во раните утрински часови на 25 март следеше голема офанзива на македонските воени и полициски единици. Операцијата беше изведена по обезбедената поддршка од САД, ЕУ и НАТО. Офанзивата резултираше со експресно заземање на клучните позиции на ОНА околу Тетово уште истиот ден, на 25 март. Стана јасно дека ОНА има за цел да испровоцира контролиран судир во Тетовскиот регион, каде беше лоциран германскиот НАТО гарнизон, што во комбинација со медиумската пропаганда би и обезбедил поширока поддршка меѓу албанското население. Повторувам, ние можеме да имаме политичка контрола, но безбедносна контрола не. Затоа што специјалните единици на македонската полиција буквално немат ни еден Албанец, посебните единици исто така немат ни Албанец во нивните редови и многу тешко е да се влијае во вакви ситуации. Во тој период, за жал, јас бев еден од ретките кои повикував на потрезвено реагирање, да не се вжешти понатака атмосферата, туку да се повикуваме на разумот и да се отвори таа Пандорина кутија која до тогаш не беше позната, немаше политичка платформа објавена ОНА, не се знаеа нивните политички барања и барав тоа да се види, да видиме што од тие барања може да се инкорпорираат во системот, што од тие барања бараат промена на уставот и сето тоа да се реши на мирен начин. Во крајното барање било остварување на човекови права или поголема инволвираност, односно имплементација на одредени етноси во структурите на државата, тогаш тоа не морало да се прави со одредени вооружени дејства и така натаму. Правата кои сега се квантифицирани со бројка постоеа и пред тоа. Меѓутоа, дефинитивно имаше прелевање. Не во целосната структура, но во голем дел. Кога ние сега ќе го потпишеме првиот ваков договор, Македонија ќе биде првата земја од регионот со најнапредни односи со Европската Унија и ќе претставува модел за другите земји од регионот. Патот на Европа е широко отворен за Република Македонија и како таква да ја градиме заедно, Македонци, Албанци, Турци, Срби, Власи и сите други граѓани на мојата држава. Macedonia is on the brink of real trouble. On the 23rd of April, significant progress was already announced. The census was postponed. The third TV channel is agreed. The university in Tetovo agreed, and the president has proposed his agenda of five further points. Тие порачаа дека изборот всушност е меѓу Обединета Македонија или уште едно балканско крвопролевање. Суровиот масакар на осумте припадници на македонските безбедносни сили во реонот на шарпланинските села Пејце и Селце на 28 април суштински го измести текот на настаните, доведувајќи ја Македонија на работ на граѓанска војна. Во Вејце сметам дека информацијата дека ќе оди патролата има добиено или прислушкувано разговорите или, значи, има информација, ги начека, беше тоа мешовита полициско-воена патрола, класична заседа, ги убија припадниците на безбедносните сили и потоа ги запалија. Болката и тагата не треба да ни го помати умот, треба да ја сочуваме присебноста. Борбата против тероризмот ќе биде долга. Ќе треба да смогнеме сили и да почнеме офанзива, офанзива и воена, и политичка, и дипломатска. Нам ни се случи голема трагедија. Осум луѓе загинаа, шест се повредени. Имаме најави дека безбедносната ситуација може да се влошува. Во овој момент најмалку е битно дали ќе имаме широка или голема коалиција. Најмалку е битно дали политичкиот диалог ќе почне денес или ќе почне вчера или ќе продолжи утре. Во овој момент треба да најдеме начин како ќе ја браниме и одбраниме Македонија. Револтот се пренесе на улиците на Битола, каде спонтано насобраните неколку стотини млади луѓе демолираа и уништија повеќе објекти во сопственост на албанската етничка заедница. Армијата на Република Македонија и полицијата реагираа со носење на повеќе оклопни возила во околината на Вејце. На 2 мај одново се разгореа борбите околу Тетово, при што македонската армија ги извести цивилите да се евакуираат од неколку села. Ескалацијата на тензиите, што настана по убиството на уште двајца македонски полицајци кај Ваксинце на 3 мај, по што следеше офанзива на македонските сили, ја доведе Македонија пред прогласување воена состојба. Па, мислам дека една од дискусиите кои ќе биде вечерва водена е прогласувањето на воена состојба во Република Македонија. Џафери, дали се точно дека се противите на воена, вонредна состојба и дека ќе излезете од владата ако тоа се случи? Па, мислам дека воената состојба воведува поларизација во општеството и хомогенизира во етнички бази, што ќе има далекосежни негативни последици. Полека, конфликтот географски се проширува и во Кумановско, каде за кратко време ОНА обезбеди контрола во селата Лојане, Ваксинце, Слупчане, Отља и Матејче. Се наоѓаме во селото Гошинце, од каде што деновиве претежно жени и деца од селото, откако што велат од безбедносни причини, се иселуваат кон Арачиново, Скопско, Куманово или Липково. Сега моментално е тешко. На пример, да видиш и маж и жена, тоа не е добро, не е лесно. На почетокот, акцијата беше многу успешна, со минимални жртви. Но користењето на цивилна облека од екстремистите и нивното распрскување меѓу обичните селани ја правеше операцијата невозможна. Стана јасно дека логистичката поддршка од македонските Албанци е клучен фактор што им дозволува да ја продолжат оваа серија на терор низ граничните делови од Македонија. Во овие пресудни моменти, претседателот Трајковски беше во Вашингтон, каде што од претседателот Буш доби уверување за продолжување на американската поддршка. Интензивниот дипломатски притисок, вклучително и личните интервенции од Хавиер Солана и Џорџ Робертсон, резултираше со откажување од опцијата за воена состојба. Along with them, and therefore I think that we have to push the political isolation. Is there a military solution to this? Yeah, we have to protect our interest and also to protect any possibilities of spillovering. Заклучивме дека е рано и дека сѐ уште има простор да не прогласуваме воена состојба. Мислам дека полициските и армиските сили ќе добијат уште поотворени раце и веруваме дека проблемите можат во овој момент со добра волја да се решат без воена состојба. Ескалацијата на тензиите одеше во прилог на ОНА, која во изминатиот период остана изолирана, на внатрешен, како и на надворешен план. Робертсон ги нарече ОНА грст убијци и криминалци, чија што цел е да се уништи демократска Македонија и кои ги користат цивилите како човечки штит, во циничен обид да испровоцираат ново балканско крвопролевање. Nobody wants to see this country become part of the Balkans bloodbath of the past. We have said many times, and I would like to say it again, that we support the territorial integrity of Macedonia. We don't think that there's any place for violence now, and we're going to help politically, we're going to help from the security point of view. Добиената меѓународна поддршка, комбинирана со силен дипломатски притисок, резултираше со суштински прогрес во преговорите за формирање широка владина коалиција на национално единство. Па, мислам, ова е еден исклучителен момент да имаме ние вака влада со волку широка поддршка. Кај сите превладува едно мислење дека е многу побитно како ќе се справуваме со оваа безбедносна криза, отколку некакви распределби на места или кој со што ќе учествува. Барем тој впечаток го имаме и тоа е добро, бидејќи на сите мислите повеќе ни се во Кумановско или во Тетовско, отколку во тоа како ќе се структурира владата на првото ниво или на второто или во поширокиот состав. Then the moments like these ones is very, very important. All the leaders of the country, all the responsible leaders of the country, do get together to work for the same aim and for the same goal. Господине Георгиевски, ќе може ли една изјава? Добро вечер. Најнапред да ни кажете што се разговараше во македонскиот парламент. Па, имавме долги, долги разговори околу формирањето на големата коалиција и мислам дека голем дел од работите се движат во добар правец. Тие јасно и гласно поддржуваат таа идеја на голема коалиција. Мислам дека тоа е единото решение кое имаме моментално. Почитувани, Република Македонија минува низ тежок испит, можеби и најтежок од кога се прогласи нашата независност. Република Македонија се содрува со сили добро организирани, обучени и опремени надвор од нашата држава, со сили кои јавно декларираат да ја уништат државата. Токму затоа ја правиме оваа голема или широка коалиција на политичко единство во земјата. На 13 мај, новата коалициска влада веќе беше изгласана во парламентот. Западот настојуваше на широка коалиција, очекувајќи дека со тоа ќе биде обезбеден политички и безбедносен фронт, кој ќе ја намали способноста на она за дестабилизација на земјата. Лидерите на ДПА и ПДП одржаа тајни преговори со лидерите на она. Исходот од овие преговори, изведени под медијаторство на претставникот на ОПСЕ Роберт Фровик, резултираа со потпишување на заеднички политички документ. Стана извесно дека во неуспехот да се позиционираат како вистински претставници на Албанците, ДПА и ПДП прибегнуваат кон прифаќање на политичката платформа на она. Очекуваме да продолжи политичкиот дијалог, меѓутоа политичкиот дијалог и покрај големото барање на меѓународната заедница тешко може да продолжи ако немаме јасно и недвосмислено оградување на потписниците на тој договор од потписот со господинот Ахмети, од многу едноставна причина што во очите на македонската јавност Ахмети е наредбодавец за убиство на над дваесетина полицајци и војници на македонската армија и никој од нас не може да преговараме во таков состав. Реакцијата на ЕУ, НАТО и САД за осуда на тајните преговори беше диктирана од опасноста за распад на владината коалиција и натамошно поларизирање долж етничките линии. Под силен притисок на западните дипломати, албанските партии ретерираа, јавно откажувајќи се од договорот со она. Во замена за тоа, претседателот Трајковски истапи со план за делумна амнестија на борците на она, додека премиерот Георгиевски изрази подготвеност за суштински отстапки во однос на уставните реформи. Господинот Трајковски се мачи да најде некој порационален пат за излез од кризата, комбинација на хуманитарни работи, комбинација со она луѓето и да останат тука, комбинација со амнестија на луѓето. Во меѓувреме, борците на она го прошируваат фронтот и постепено се приближуваат кон Скопје, користејќи го Арачиново, кое што беше прибежиште на бегалците. Меѓутоа, со време, тоа зема се поголем замав и така натаму. Дури почнаа да се прават и некои организирани воени формации од тие со кои треба, нели, да се справиме и така натаму. Да, меѓутоа, многу е лесно да земете луѓе и да формирате некоја единица. И да кажете: „Еве, имате единица.“ Не значи ако соберете 300, 500, 1000, 5000, не е битно, и 10.000 луѓе, и тоа го направите во рок од една недела, и дека вие имате војска организирана. Жештената политичка сцена дополнително беше разгорена по појавата на написот во весникот „Вечер“ дека членови на МАНУ подготвуваат план за размена на територии и население меѓу Македонија и Албанија како решение на кризата. Иако овие наводи беа демантирани, истите покрај оставката на тогашниот претседател на МАНУ Георги Ефремов оставија впечаток на отсуство на консензус во македонското општество околу приодот за решение на конфликтот. Ваквата состојба се обиде да ја искористи Грција, која преку официјални изјави и преку владините медиуми порача дека широката коалиција треба да изгласа промена на уставното име. Сето тоа ги илустрираше исклучително сложените услови во кои се најде Македонија. Потенцијалното инволвирање на НАТО само ја охрабри она, која на 9 јуни објави дека го контролира Арачиново, заканувајќи се со гранатирање на Скопје, рафинеријата Окта и скопскиот аеродром. Сабајле од 8 сат се слушна истрели од автоматско оружје горе во планината. После тоа у 9:15 оваа граната овдека што падна прва, тука експлодира и тука се разнесе парчиња кај мене, на катастар на куќата падна. Две гранати, автобусот идеше од Стајкоци према Булачани и Раштак и него беше гаѓале. Арачиново од тактичка точка беше до Скопје. Преку Арачиново можеше да се гаѓа Скопје, ако се имаше доволно јако орудие, можеше да се гаѓа рафинеријата и можеше да се гаѓа аеродромот. Значи, тоа беше стратешката цел на Арачиново. Арачиново, цивилното население беше евакуирано, се исели, останаа само борбените структури на ОНА и беше легитимна цел на македонските безбедносни структури. Џорџ Робертсон истапи со јасна порака до Али Ахмети: терористите да го напуштат Арачиново и да го положат оружјето и да го остават политичкиот дијалог на легитимно избраните претставници. And I call on those who use violence and who use the guns for politics to lay down these arms and to choose only the political process. Пресвртниот момент со Арачиново се случи кога претседателот Трајковски на 22 јуни нареди офанзивна акција за разбивање на терористите во Арачиново. Воените извори говорат дека во селото ОНА дејствувала со околу 250 борци, потпомогнати од западни инструктори. Меѓутоа, наместо најавеното експресно заземање на Арачиново во рок од 48 часа, колку што толерираше Западот, акциите се одолжија. Следеше силен притисок врз македонскиот државен врв за стопирање на акциите во Арачиново. Истакнатото бело знаме од ОНА во Арачиново беше искористено од Хавиер Солана за да изврши притисок за издејствување прекин на огнот на 25 јуни. Операцијата во Арачиново беше лошо изведена од полицијата, која немаше сила, ја тврдам, и имаше страв да влезе и да чисти како што треба, туку едноставно многу долго, многу споро инсистираше армијата да го ракетира селото. Со ракетирање може да го направите килим селото, меѓутоа сѐ уште не го преземате. Ние го заземавме. Тоа лесно беше да се заземе. Но се стопираше, нели? И ги препуштивме тие, пеш поминаа со оружје, со све. Ги извлекоа од обрач, фактички. А што договарале, не знам. Значи, тоа беше договор, да знаете. Ние добивме наредба да ги обезбедиме, да ги пропуштат без проблем, да поминат терористите од другата страна. Договорот од Белви предвидува до 18 часот денеска терористите да го напуштат Арачиново во конвој од десетина автобуси, придружувани и заштитени од македонската полиција и единиците на КФОР. Арачиново? О, Арачиново, да. Да, кого ќе возите? Па, избеглиците. До каде ќе ги носите? Па не, мислим, до Јажинце. До Јажинце? Да. Кои избеглици? Кои избеглици? Тие што Албанци. Тие што војуваат, мислите? Да. Чувството на изневереност од Западот, за што придонесе и инволвирањето на НАТО во евакуацијата на борците на ОНА од Арачиново со автобуси, ја зголеми горчината од нереализираната победа. Ние правиме сѐ она кое е потребно и ќе преземеме сите решителни чекори за навистина оние кои го реметат вашиот мир или спокој, оние кои сакаат да... И јас сакам да ве уверам дека вие ќе се вратите во вашите домови. Имајте доверба и верувајте, затоа што тие се дел од вас и тие се грижат за вас. Цврстина таму каде што треба да се покаже цврстина, а разум таму каде што треба да се покаже разум. Молам, немојте да потпаднувате на различни еуфории и на подбуцнувачи. Јас сакам да ве уверам дека и ќе остане македонски град. И сите повторно треба да се вратиме да живееме заедно со нашите пријатели, било кој да бил, дали Албанец, Турчин, Влах, Србин или Македонец. А јас верувам тие денеска што најмногу викаат, тие ако сега бидат повикани, ќе бегаат веднаш во своите домови. Од мене толку. Ме згрозува помислата дека некоја мајка би можела да повика на крвопролевање. Душата на твоите родители, твоите најблиски, твоите соборци и сите нас. Но твојот мил лик и добрина ќе остане засекогаш во нашите сеќавања. Во овој тажен миг. Пред 10 години тој го бранеше своето село од припадниците на ОНА. Пред 10 години храбро војуваше за слобода на Лешок и за чувување на слободата на Македонија. Пред 10 години Ѓоко Лазаревски го даде својот живот за селаните. Што да правим ја, на кој начин да се свртим? Тежок живот е мој, тежок. А уште потешко детето го изгубив. Господи Исусе Христе, помилуј ме. Жетвар, лето Господово 2001. Ѓоко Лазаревски е покосен, бранејќи го родното огниште. Кај гробиштата во Лешок, само душата негова талка, чемерна од албанското терористичко дивеење. Далеку од дома во Ѓорче Петров почива неговото тело. Денес Македонија Светот, христијанството, го изгубија од својот културен табернакул манастирот Свети Атанасие, изграден дамна, во 1335-та. Непокорен како народот, секогаш возобновуван од православниот македонски феникс. Еден ден, во житијата и песните ќе се спомнува и ова богохулие. Дај Боже, за навек последно. Овој пат имаме создавање на нови талибанци од страна на западните демократии во рамките на Европа. Веројатно дека светската историја познава само уште еден ваков пример, а тоа е уништувањето на будистичките споменици во Авганистан од страна на талибанците, па би сакала да кажам дека не само во Авганистан, туку и на Балканот постојат еве вакви талибанци, но за разлика од тогаш, кога целокупната меѓународна јавност го осуди овој чин и беше згрозена, одредени меѓународни фактори ги поддржуваат балканските талибанци. Убиството на петтемина припадници на АРМ кои потпаднаа во заседа во близина на селото Шипковица на 5 јуни, само го потврди отсуството на координација помеѓу АРМ и МВР. Одговорот кој следеше беше опожарувањето на повеќе објекти на Албанци во Битола, што повторно ја остави на маса опцијата за прогласување воена состојба, на што инсистираше премиерот Георгиевски. Тензиите дополнително ги зголеми стопирањето на вентилите на браната на Липковското езеро од страна на ОНА, со што Куманово остана без вода. Сепак, преовлада политичкиот приот, манифестиран преку новиот мировен план, усогласен со западните дипломати, а кој беше презентиран од претседателот Трајковски на 8 јуни. When there's an armed insurgency against your country, and when public opinion can vary from day to day depending on the worries of the citizens, it takes a special leadership to lead a country like this. Ние немаме друг избор освен дека мора да успее и она што го кажав на почетокот, мора да се постигне едно единствено, значи единствено меѓу сите учесници во дијалогот и решение, едно трајно решение. Со планот се предвидуваше фазно разоружување на ОНА, со поддршка на НАТО, со продолжување на политичкиот дијалог за уставните реформи. Меѓутоа, стана сосема јасно дека НАТО може да се инволвира во надгледувањето на разоружувањето единствено откако ќе биде постигнат мировен договор. Ваквиот крајно претпазлив пристап на ЕУ и САД беше разбирлив, бидејќи постоеше реална опасност меѓународната интервенција без претходен мировен договор да доведе до федерализација на Македонија, со сериозни последици за целиот регион. Јас обично имам една изрека, велам Македонија е федерација, ама тоа нема кој да ја го каже. Значи, реално, неформално правно, ние веќе живееме како да сме во федерален систем, односно како поделени општества кои имаат зони на политичко влијание и слично. Дури изборите не ви се граѓански и демократски избори, затоа што ако дел од политичарите се обраќаат само на дел од популацијата, на сопствен јазик, кој е неразбирлив за останатите, значи не се обраќаат на сите граѓани, не повикуваат гласови за сите, туку само за оние кои се нивната популација, етничкото нивно, да речам, стадо, од кое очекуваат поддршка. И тоа е она што Македонија ја прави сѐ уште невозможно. Значи, сѐ уште немаме политички фактор кој ќе им се обрати на сите. Претседателот Владимир Путин при историската посета на Белград и Приштина на 17 и 18 јуни остро го критикуваше НАТО за состојбите во Македонија, истапувајќи со иницијатива за свикување на Балканска конференција. Со тоа, Русија повторно ја демонстрираше намерата за директно инволвирање во состојбите во регионот, нешто што Западот максимално се трудеше да го оневозможи. Вмешувањето на Западот при изведувањето на акциите на македонските безбедносни сили под изговор за заштита на цивилното население дополнително се одрази врз некоординираноста и неефикасноста на акциите против ОНА. Тоа, како и натамошниот неуспех во постигнувањето на конкретен договор за уставните реформи, водеше кон сигурна промена на позицијата на Западот, првично фокусирана кон изолирање на ОНА. Вечерта на 25 јуни се случи голем протест на резервистите на МВР и околу 5000 граѓани пред македонскиот парламент. Протестантите побараа оставка на претседателот Трајковски. Хаотичните слики од влезот на демонстрантите во парламентот, проследени со пукотници и демолирање на просториите и автомобилите, ги зголеми стравувањата дека етничката поларизација излегува од контрола и дека земјата се движи кон граѓанска војна. Токму во таа насока беше и обраќањето на претседателот Трајковски, кој по смирувањето на состојбите повика на национално единство и на продолжување на политичкиот дијалог. По случувањата во Арачиново, Западот дефинитивно одлучи челниците на ОНА да имаат удел во кроењето на уставните реформи. За тоа влијаеше и промената на политичката платформа на ОНА, која од првичната борба за ослободување од окупаторот прерасна во борба за рамноправност на Албанците. Тоа се потврди со инволвирањето на НАТО при постигнувањето на спогодбата за безусловен прекин на огнот на 5 јули, кој беше потпишан одделно од македонската влада и од ОНА. I think to underline that the political process is back on track and the ceasefire is back on track. Да се врати прекинот на огнот. Според она што сме информирани, во 18 часот повторно е стабилизирана состојбата. Дури и кога се води војна, мора да има некои кои ќе разговараат и преговараат меѓу себе, за жал. Изјавата на премиерот Георгиевски за неделникот Newsweek од 16 јули, дека ова е најлошо флертување на меѓународната заедница со терористичките групи, содржеше силна критика, но истовремено ја илустрираше немоќта за соодветно воено позиционирање во однос на ОНА. Значи, македонската армија и полиција е распространета толку колку што може. Територијата е огромна, просторот е огромен, ние не можеме на секој метар да ставиме војник. Велам дека ние имаш работа со недефиниран противник, дури во извесни ситуации така беше смешно. Знаете, не може да употребите една формациска единица на нешто што ќе биде смешно да употребите таа единица таму. И тогаш мораш да употребуваш адекватно на предизвикот нешто. Па дури ако ви кажат, смеете да преземате некои големи акции, силата мора да биде сразмерна на, употреба сразмерна сила. Или еднаква сила. Ви кажам една работа, никогаш во воените дејства не се употребува еднаква сила. Знаете зошто? Ако е еднаква, тоа крај нема. Стана јасно дека ОНА ќе ги диктира политичките преговори. Тоа се одрази и врз радикализирањето на позициите на ДПА и ПДП и нивното тактизирање во однос на предлогот на меѓународната заедница, преточен во рамковниот документ на францускиот уставен експерт Роберт Бадентер. Рековте дека политичките партии не стојат зад терористите во Македонија. Како, освен ако не станува збор за двоен морал, како сега гледате на држењето на политичките партии? Видете, и денеска ниедна политичка партија во Македонија и на Балканот, а посебно политичките партии на албанците и во Македонија и на Балканот, официјално не стојат зад тоа. Но јас многу пати реков за сето ова дека има многу тешка и мрачна позадина, затоа што факт е дека логистички се перфектно поддржувани овие активности. Од своја страна, САД и ЕУ не сакаа да ја испуштат шансата и преку испраќањето на специјалните претставници Џејмс Пердју и Франсоа Леотар настојуваа да извршат силен притисок врз обете страни за конечно постигнување политички договор. Камен на сопнување стана барањето на ДПА и ПДП за официјализирање на албанскиот јазик како втор државен јазик во Македонија, што од страна на македонскиот политички блок беше оценето како водење кон федерализација. Поентата на договорот да му се свиѓа на целиот свет, да не им се свиѓа на македонците. Нели е работата да се најде компромис? Нема компромис. Каков компромис? Ако некој мисли дека албанците треба да се убиват, зашто бара да зборуваат на нивен мајчин јазик, да го официјализираат јазикот, мислам дека тоа личи на расизам. Токму во овој сегмент беше фокусиран ангажманот на олеснувачите Пердју и Леотар, кои понудија модифицирана верзија за изнаоѓање компромис. Меѓутоа, на 22 јули, судирите со сета жестина беа обновени, пренесувајќи се и на самите улици во Тетово и во околните села. Додека се водеа жестоки престрелки во Тетово и околината, што предизвика протести во Скопје, проследен со каменување на амбасадите на САД, Британија и Германија, на неколку десетини километри оддалеченост, во посета на Косово, беше претседателот на САД Џорџ Буш. Американскиот претседател ја реафирмираше заложбата на Вашингтон за стабилен и просперитетен Балкан. Меѓутоа, патот кон оваа цел водеше преку издејствувањето на мир во Македонија. Во таа функција беше посредништвото на НАТО за издејствување нов прекин на огнот, со ветување од Али Ахмети дека ОНА ќе се врати на позициите од пред 6 јули и дека ќе обезбеди мирно враќање на бегалците. Одлуката преговорите да се преселат во Охрид требаше да доведе до медиумско изолирање на политичките лидери, со цел да го сведе на минимум политичкото тактизирање и меѓусебните обвинувања. Со тоа беа создадени услови за континуирани преговори под засилен меѓународен притисок. И тие преговори, накратко, беа отпочнати во Скопје. За жал, во Скопје не постигнавме некој договор. И кога меѓународниот фактор се убеди дека ние сами меѓу себе нема да можеме да се договориме, не притисна и не собра во Охрид, не затвори таму во вилата Билјана на тогашниот покоен претседател Борис Трајковски, кој ја превзема улогата на посредник, како претседател на сите граѓани и со олеснителната улога на меѓународниот фактор, сепак дојдовме до некое компромисно решение. Во позицијата на преговори тогаш водеше Борис Трајковски, кој го презема, неговиот рейтинг околу тоа беше 1,5 поради тоа. Македонците нормално сметаа дека е тоа наметнат процес, кој понижувачки процес, кој ние го правиме тоа во посредство со странците, бидејќи, а уствари ние можеме тоа да го расчистиме воено, али они као ни да ги држат рацете и така натака, некои такви илузии имаше. Најпрвин беше постигнат компромис за статусот на албанскиот јазик, а по неколку дена и за локалната полиција. Дали тоа значи дека го прифаќате барањето, односно формулата на македонскиот политички блок 20%, каде што е во значителен број мнозинство албанското население, да се зборува на албански, како втор македонскиот остане на цела територија како единствен службен јазик? Да прифаќа, јас ќе испратив еден факс и се ќе беше в ред. Не ќе имаше потреба за преговори и допрецизирање. Мислам дека ќе најдеме една добра формулација кој во себе ќе ги содржи и психолошките аспекти на употреба на јазик. Барањето да се употреби албанскиот јазик како официјален јазик не одзема никому право да го користи својот јазик. Сепак македонскиот е официјален јазик, прв официјален јазик во државата и тоа не би требало да му смета никому. Мислите ли сте после овој ден дека може да продолжат разговорите во малку подобар правец? Јас сум оптимист од почетокот, бидејќи преку 90% на проблемите се решени во Македонија, само 10% на небитни прашања не се решени. Кои се тие? Па, мислам дека за Македонецот е небитно кое право Албанецот стекнува за себе. Ниедно право на Македонецот не се укинува во Македонија. Додека се надзираше крајот на кризата, а НАТО веќе се подготвуваше за брзо распоредување на околу 4500 војници за надгледување на процесот на разоружување, се случија нови драматични настани. Загинувањето на 10 македонски војници, кои потпаднаа во заседа на автопатот Скопје-Тетово кај местноста Карпалак на 8 август, по што следеше и загинувањето на осум војници меѓу селата Љубанци и Љуботен на 10 август, предизвика жесток одговор од македонските безбедносни сили. Го возев автобусот легнат. Се додека ги слушав пукотниците и не осетив дека автобусот ме влечи на левата страна. Се исправив, здраво седнав за воланот и се до моментот додека автобусот не падна на бандраши, поминав 8,5 километра, каде што се извлеков себе си и сите што беа со мене. Карпалак исто така класична заседа. Мислам дека со минобацачи или со ракетни фрлачи ја нападнаа колоната на РМ од резервисти која се движеше према Тетово. Е, сега, дали има кривица кај морална или било каква, дека се пратени недоволно заштитени конвоите или недоволно професионално патролите се понашале на терен, тоа ќе покаже времето. Не би сакал да шпекулирам. Пак ќе дојдеме на тоа дека полицијата и армијата на почетокот немаше добра координација и немаше доволно обучени и опремени луѓе за да можат да, и тоа го користеше она, тие информации ги добиваше и го користеше она за зазимање на територии, бидејќи капацитетот на полицијата, бројката на полицијата беше многу мала во тој период, не можеше секаде да направи интервенција. Беа преземени интензивни напади кај Љуботен, а жестоки судири имаше и во Тетовско. Силниот притисок на САД, ЕУ и НАТО сепак не дозволи состојбите да бидат свртени во друг правец. На 13 август, претседателот Трајковски, заедно со лидерите на четирите партии во присуство на водечките западни политичари од НАТО, САД, ЕУ и ОПСЕ, го потпишаа Охридскиот рамковен договор. Наспроти задоволството на западните претставници, забележливо беше незадоволството на премиерот Георгиевски при ставањето на потписот. Со документот се регулираше разоружувањето на она под супервизија на НАТО. Предвидуваше, значи, промена на Уставот на Република Македонија, пред се првин тој уводниот дел, прекин на воените дејствија од двете страни, отпочнување на постапката за промена на Уставот, промена на законите кои нема да бидат во согласност со новиот Устав и оној последен дел, четвртиот анекс, кој предвидуваше, значи, враќање на довербата која беше разнишана, и тоа поприлично, во чии рамки беа враќање на полициските патроли, составени од припадници на Македонците и Албанците, рехабилитирање на разрушените објекти во Липковскиот крај, Арачиново, низ Шара, потоа враќање полека на раселените лица и низа мерки за надминување на последиците кои ги остави конфликтот. Тврдам дека ние извлековме многу добра позиција од тоа преговарање, какви бевме. И во какво расуло политичко бевме. Зашто сме ние самите криви. Kuptohet që gjatë negociatave ka kompromise dhe ku ka kompromis ka edhe pakënaqësi, por e rëndësishme e marrëveshjes së Ohrit është që u ndërpre konflikti, nuk eskaloi konflikti në luftë qytetare, por u arrit që palët të merren vesh dhe të marrin zotim që atë që është arritur në Ohër ta implementojnë në kohë. Некоја чудна политичка логика имаше во 2001 дека Албанците добија све, Македонците изгубија све. Охридскиот договор, познавајќи го процесот кој се случуваше во меѓувреме, е стварно компромис, неизбежен компромис на двете страни. Значи, Македонија им беше на агендата да преживее, зашто исто така треба да бидеме благодарни. И не само благодарни, туку е веројатно резултати на нашата претходна политика во која се стабилизира Македонија, сепак десетина години од независноста. И ги избори своите проблеми, велам, на демократски и меѓуетнички план беше земја за пример, како и да завртите. Ова се околу беа хорор сценарија за нас. И сега ова што се случи, делумно и поради помошта на тие структури од Косово, можеби и претежно заради тоа, навистина Македонија не е виновна. Ја, на пример, сметам, хипотетички е тоа, дека ние суштината на Охридскиот договор ќе го имавме во реформи разблажено во овој период до сега и да немавме конфликт. Бидејќи Македонија е земја во која тој тип на преговори функционира. Споро, поспоро може да биде, меѓутоа ние тоа ќе го имплементиравме внатре. Не ни требаше нас конфликт. Конфликтот беше микст на косовската дивост и влегување внатре и поддршка на македонските албански круги кои беа маргинални, а кои се залагаа за некое потврдо решение. Поголемиот дел од политичката сцена на албанците во Македонија беше инволвирана во еден процес политички на конструктивни реформи. И они ќе има резултат од тоа, тврдам. Tani, mund të ketë lloj-lloj vlerësimesh nga individë të ndryshëm, nga institucione të ndryshme, por lufta e 2001-shit nuk është as skenar, as nuk është e imponume dhe e importume nga ndonjë vend tjetër, unë e thashë edhe më lart, është një grumbullim revolte decenjesh nga një komunitet i cili kërkonte të jetë i lirë, të jetë i barabartë në vendin e vet, me të gjitha ato të drejta që i takojnë. Договорот го регулираше и државното финансирање на високото образование на албански јазик, пропорционална застапеност во државната администрација и полицијата, децентрализација на локалната управа, како и спроведување на пописот. Како своевидна награда од меѓународната заедница беше ветувањето за организирање донаторска конференција. Главниот предизвик, кој преостана, беше усвојувањето на договорените уставни промени во парламентот, како и спроведување на разоружувањето на ООН под мисијата на НАТО, Операција Суштинска жетва. На 19 август, од експлозија на мина на патот Мадрача-Ново Село, загина двочлената екипа на мониторинг мисијата на ЕУ, во придружба на еден преведувач албанец. На 26 август 2001 година, во екот на најголемите воени случувања, македонската и светската јавност беше згрозена од безмилосниот терористички акт, кога беше разурнат мотелот Бриони во селото Челопек, општина Брвеница. Заедно со мотелот беа разнесени Светислав Трпкоски и Боге Илиески. Мотелот е денес во урнатини, а грозоморниот чин сѐ уште е неразјаснет. Иако Ахмети на 27 септември символично објави дека ООН веќе не постои, сепак остана да лебди прашањето колку таа реално се разоружала. На 12 ноември, тројца припадници на специјалната единица на македонската полиција Лавови загинаа, а неколкумина беа ранети, откако на нив од заседа бил отворен оган од ракетни фрлачи и золји во близина на тетовското село Требош. Истиот ден, на 12 ноември, беа ослободени 39 лица кои беа киднапирани од екстремистите во Тетовско, по долго ангажирање на Министерството за одбрана, во координација со мисијата на НАТО Килибарна лисица. Постоеше загриженост дека продолжувањето на мисијата на НАТО води кон воспоставување на бинационален протекторат. За оневозможување на ваквото сценарио и обезбедување стабилен мир, клучен фактор остана ратификацијата на уставните реформи во парламентот. Очекувам најпрвин меѓународната заедница, која цело време беше на некој начин патрон на овие сите работи и вршеше, ете, пак на некој начин да го употребам тој израз, и притисок врз сите нас да ги донесеме овие уставни промени. Ние тоа го направивме, би рекол, не со голема волја и желба, но сепак го направивме и очекувам да се покаже сега таа е на ред. Мислам дека Македонија без сопствена вина, без вина поготово на оваа власт и влада, дојде во една состојба на социјална и економска криза како последица од воените дејствија. Се надеваме дека ова што го направи парламентов ноќва, ќе ги поттикне сите други кои превземале разни обврски во мировниот процес, што побрзо да ги спроведат своите обврски. Особено обврските кои ги имаат превземено пред НАТО, терористичките организации во Македонија. Нашето очекување се дека ова постапно ќе почне да воведува еден принцип на градење на елементарна доверба која би продуцирала побезбедна ситуација и поголем мир во Македонија. Ние сметаме, ако ќе проработи оваа уставна рамка и ќе сите граѓани, нарочито Албанците, ќе се задоволат со нивната позиција во општеството. Со тоа ќе се дига и лојалноста на граѓаните кон системот и со тоа може да се заврши севкупниот етнички конфликт во Македонија. Донесувањето на овие амандмани е една можда единствена, а и најдобра шанса да се почне кон разрешувањето на проблемите на мирен институционален пат, со надеж дека меѓународната соработка, меѓународните фактори ќе ни стојат позади нас. По долготрајна и жестока дебата, под силен притисок на НАТО и ЕУ, македонскиот парламент го изгласа пакетот уставни промени. Неполна недела потоа, СДСМ ја напушти владата, дистанцирајќи се со тоа целосно од политичката одговорност. Ние не би сакале со нашето понатамошно учество во оваа влада и, би рекол, неприродна коалиција, и понатаму да претставуваме алиби и покритие за продолжувањето на катастрофалната економска политика, алиби за продолжувањето на државниот криминал, корупција, распродажба на националното богатство, военото профитерство, личното богатење и промовирањето на системот на партиски феудализам во Република Македонија. Политичкиот маневар на ВМРО-ДПМНЕ со рекомпонирањето на новата влада, како и со пролонгирањето на датумот на парламентарните избори покажа дека за Македонија претстои нов период на динамични настани, кои ја определуваа нејзината иднина. Ние не можеме понатаму да бидеме бејбиситерка и да трчаме по Георгиевски, Бошковски и останатите и да ги чистиме валканиците што ги прават позади себе. Во наредниов период треба да се победи политиката што овозможи до војна во Македонија да дојде. Ако се парира на оваа несериозност на Социјалдемократскиот сојуз, може да се размислува во тој правец, чисто само за да покажеме каков е парадоксот во кој сака Социјалдемократскиот сојуз да ја внесе Македонија. Јас тврдам и длабоко сум убеден од тоа дека ако ние не учествувавме во владата, кој знае што ќе се случуваше со Македонија. Промоцијата на филмот на Милчо Манчевски „Прашина“, кој имаше чест да го отвори Венецијанскиот филмски фестивал, покажа дека наспроти кризата, Македонија продолжува да го дава својот придонес за европската култура. 2001-та беше вистински бурна и пресвртна година во поновата македонска историја. Македонија беше поставена пред вистински жесток предизвик, суров факт, да се опстои или не. Сепак, Македонија го премости овој крвав период. Многуте жртви се доказ за крвавите темели на македонската самобитност, но и заложба да се истрае во иднината. Дали можеше повеќе? Останува некои историчари понатаму да не осудуваат, да не оправдуваат, само останува надеж, така е мене.